На отворената дискусија на тема „Отчетност кон заедницата, поголема транспарентност на локалните фондови за граѓанските здруженија“ учествуваа претставници од локалните самоуправи, како и претставници од граѓанските здруженија. Ги промовираме резултатите од реализираниот проект „Поголема транспарентност на локалните фондови за граѓански организации“. Овој проект се имплементираше во осум општини во Република Македонија и истиот предвидуваше изработка на методологија за доделување на средства на граѓански организации од буџетот на соодветните општини и во рамките на овој проект беа подготвени вкупно девет методологии во осум општини, од кои се усвоени осум методологии во седум општини од оние кои што беа опфанати со проектот. Проектните активности опфаќаат изработка на методологија како да се постигне поголема транспарентност и потранспарентно распределување на средствата кои се дел од фондовите на локалните заедници, како и од фондовите на невладините организации. Изработивме една методологија за доделување на средства кон граѓанските здруженија. Методологијата опфаќа неколку критериуми, од основни критериуми до сепарателни, да речем, критериуми кои што со одредено бодување им даваат услов на секој од граѓанските здруженија кои што аплицирале на огласот, кој што секоја година Општина Битола го објавува на својата веб страна и на јавните гласила ширум локалната самоуправа. На денешната дискусија за отчетност кон заедниците и поголема транспарентност на локалните фондови за граѓанските здруженија, претставниците едногласни во заклучокот дека треба да се работи на поголемата транспарентност на локалните самоуправи, но и поголема транспарентност на работењето на граѓанските здруженија.